Загадувањето на воздухот трае многу подолго од законски дозволените 10 дена, после кои што властите се обврзани да превземат мерки. Ниту градската, ниту централната власт до сега не превзема ама апсолутно ништо. Ги нема ниту денес, кога скопјани го дишат може би најотровниот воздух. Од сите злодела на режимот на Никола Груевски и Коце Трајановски, не грижата за труењето на своите граѓани е едно од најголемите. Тоа е еднакво на геноцид.